Радика ја губи битката со загадувачите. Комуналниот отпад, дивите депонии и непречистените отпадни води му го задаваат последниот удар на бисерот на реканскиот крај. Биолозите загрижени. Имаше црни наслаги по камењето. Дефинитивно има некоја загадување. Проектот за изградба на пречистителна станица отиде во заборав. Да беше функционална, сигурно дека Радика ќе беше многу почист. Хотелско-угостителските капацитети, кои што не поседуваат елаборати за заштита на животната средина и масовната урбанизација, закана за Маврово. Го развиваат туризмот, нудат туристички услуги, од друга страна правиме загадување на водите. Се надејаме дека нема да бидеме доведени во состојба да ги санкционираме и издадеме забрана за работа. За реката Радика, која што се гуши во смет, и за Мавровско езеро, која што се дави во фекалии, гледајте во Разбистри се!